Велат дека позади добар конј голема прашина се крева, а голема прашина најубаво се крева на скопските раскопани улици. Жителите на Бутал со месеци дишат прашина и живеат во пустински услови, токму поради раскопана улица. Од општината велат дека ова е мамка за инвеститори од Блискиот Исток. Колку појќе Бутал личи на пустина, толку се поголеми шансите да ги привлечат арапските нафтени тајфуни да го претворат Бутал во пустинска оаза. Нивната цел е Бутал да заличи на Дубај, но единствен проблем е што сликата која имат од Дубај е стара 30 години.